Девојчињата од фудбалскиот клуб Љуботен од Тетово извојуваа победа на првиот натпревар одигран на домашен терен во рамки на првата женска фудбалска лига на Македонија. Со 5:0 ја совладаа екипата на женскиот фудбалски клуб Плачковица од Радовиш. Извоиме прва победа за нашиот клуб. Ова е историска победа, прва во првата женска фудбалска лига. Прв пат настапуваме, првото коло бевме поразени, но сепак веќе во второто коло успеавме да победиме. Победивме екипата на ЖФК Плачковица од Радовиш со 5:0. Мило ми е поради девојчињата, затоа што тие се сепак сите млади девојчиња кои мислам дека оваа победа ќе биде голем мотив за нив за во иднина. На следниот натпревар ни е во Битола, веќе во недела, против екипата на ЖФК Атлетико. Оваа сезона ни е да се стекнат девојчињата со што поголемо искуство, колку повеќе одиграни натпревари. Па се надеваме во следната сезона дека ќе бараме и некои резултати. Дали се подготвени? Нели до сега играле во младинските категории, сега се во првата лига? Па со ова што го прикажа на вчерашниот натпревар, јас мислам дека се подготвени девојчињата. Фудбалерките на Љуботен сметаат дека за разлика од првото коло сега се поснаодливи и подобри во играта. Натпреварот почна со трема, како и секој натпревар, ама се изненадив од играта на моите соиграчи, на мојата, и почнавме со резултатот беше 2:0 на полувреме и после тоа се зголемуваше и се изненадувавме, не очекувавме толку од сами себе. И за разлика од првото коло сме многу поуспешни и поснаодливи во играта. Стрелци на головите, ги знаеш? Деспина Пауновиќ, четири гола, и голманот Марија Ничевска. Женскиот фудбалски клуб Љуботен од Тетово постои веќе една година. До сега настапуваше само во млади категории, а од оваа сезона настапува во првата женска фудбалска лига на Македонија.